По одлуката на шесте новоизбрани советници во град Скопје од ДУИ да не ги примат уверенијата за новиот состав, бидејќи не биле двојазични, изборната комисија на град Скопје веднаш во текот на вчерашниот ден им доделила нови двојазични уверенија. Јасен Ајети од изборната комисија на град Скопје за Телевизија 24 рече дека освен на советниците на ДУИ, двојазични уверенија им биле доделени и на советниците од Вреди. Вчера им ги изготвивме уверенијата на советниците од ДУИ и им дадовме веднаш двојазични. Денеска им беа дадени и двојазични уверенија на советниците од Вреди. На вчерашната конститутивна седница, јавна реакција имаше само од советниците од редовите на ДУИ. Советниците од Вреди пак ги зедоа уверенијата и официјално ја преземаа функцијата во новиот совет на градот. Советниците од опозицискиот блок за Телевизија 24 најавија дека ќе и дишат во врат на власта и ќе работат само во интерес на граѓаните. Од владеачкото мнозинство пак уверија дека нема да има блокади во новиот совет. Новиот совет на град Скопје брои 45 советници. ВМРО-ДПМНЕ со коалиционите партнери од владата, Вреди и Знам, имаат мнозинство во Советот на град Скопје. ВМРО-ДПМНЕ има 18 советници, по шест советници имаат Левица, Вреди и ДУИ, а СДСМ има пет советници. По еден советник имаат коалицијата Искуство за успех, партијата Знам и граѓанските листи на Независни заедно и Зелен хуман град.